По кој знае кој пат националниот систем за управување со кризи се покажува неспособен за брза, ефикасна и успешна реакција во услови на вонредни ситуации со масовни пожари. Недомакинското работење, јавашлукот на властите, негрижата за потребите на населението, високото ниво на корупција и во сферите на менаџирање со кризи се нашата сурова реалност веќе 30 години и во времето на СДС и во времето на ДПМНЕ. Таквиот модел на криминогеност го гледаме и денес. Кочани бара помош, а само три противпожарни возила се на терен. Граѓаните сами се борат против огнената стихија која зафати и куќи од градот. 9 луѓе вдишале чати се наоѓаат во болница на кислородна терапија. Срамота, неспособност на квадрат. Прашање до власта и до јавност. Зошто набавените канадери не се во функција? Воздухопловните канадери, наречени Air Tractor, имаат капацитет да наполнат повеќе од 3 тони вода. Канадерите, кои треба од небо да помагаат во гаснењето на пожарите, веќе втора година не се во функција, чекаат тендер, бидејќи нема кој да ги сервисира. Додека се чека тендерската постапка, овие корисни летала, онаму каде што има оган, ги заменуваат хеликоптери на арама. Пилотите и техничарите на канадерите на европско ниво важат за едни од најдобрите во својата струка. Предлог решение. Дирекцијата за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи, згора на тој национален координатор за справување со кризи, се покажа целосно нефункционални институции. Станаа легло на партиски вдомување. Превработени со паралелни и стоветни надлежности стануваат се поголем проблем во системот, отколку решение. Системски исчекор е нужен, веднаш неодложно. Брзопотезно мора авионите канадери да се одземат од Дирекцијата за заштита и спасување и да се префрлат во МВР, комплет со секадарот. МВР има капацитет да развие интерен систем за одржување на воздухопловите и да се на располагање 24/7. Секоја година половина милион евра се предвидени за одржување на канадерите. 5 милиони евра се потрошени од буџетот досега. Пари на граѓаните и бизнисите, а резултатот е една голема нула. Поради се почестите пожари, кои за жал ќе ги има и во иднина поради климатските промени, дополнително на професионалните служби, добро е да се прават и редовни обуки за гаснење на пожар од страна на пожарникарите за сите заинтересирани граѓани, да се формира резервен состав на пожарникари, волонтери, кои ќе бидат обучени. Ке имаат лична опрема и ке имаат соодветна мобилна апликација, преку која координативните тела ке може да гледаат каде точно се наоѓаат на терен при гасење на пожар. Потребно е за ефикасна координација да се воведат дронови опремени со софтвер, за во реално време да се гледа каде гори, каде има пожарникари и волонтери. Интегра, Македонска конзервативна партија, одлучи да се стави на страна на решенијата, како што впрочем сме доделували досега, така и во овој случај со пожарите. Ова се само дел од потезите и одлуките кои мора веднаш да се преземат. Тоа е долг на секоја влада да обезбеди заштита, сигурност и безбедност на своето население и на државата. Се веди во соопштението до медиумите, испратено од Македонската конзервативна партија Интегра.